3000 тони арпа ќе откупи државата од домашните оризопроизводители, изјави министерот за земјоделие Цветан Трипуновски. Стоиме на зборот дека ќе се набави оризова арпа за стокови резерви. Веќе Агенцијата за стокови резерви ги има направено сите подготовки и измена на правилници. Истакна министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Цветан Трипуновски. Ова за производителите не е докрај добра вест, бидејќи никаде не се споменува откупната цена. Па откупната цена, колку ќе биде, оти не каже. Еве ќе се распише Меѓународен тендер, која цена, значи, ќе биде? Значи, испод производната, која што ќе добијат на земјоделци? За нив рентабилна откупна цена е следнава. Значи, 35, ако има стокови, да се откупе 35 денара и едните сорти 40 денара. Таа е реалната цена. А сето друго тоа е. Да. Ништо тоа нема. Сепак, откупот на овие 3000 тони ќе реши само дел од проблемот. Највеќе дека има 7 до 8000 тони, нема ништо повише. Оно, значи, кажува околу 15-16 илјади. Ама септември, значи, не го рачуна, околу 5000 се, значи, предаде, тоа се околу два, толку максимално 7-8 илјади тони, нема ништо. За комплетно решавање на проблемот, Трипуновски најави законски измени. Во делот на набавката стоковите резерви како држава размислуваме да се направи одредена измена, меѓутоа, кога ќе биде веќе согледано кое е најдоброто решение, важно е стоковите резерви да се пополнат со македонски производи. Констатира Трипуновски. Овогодишната сезона на оризова сеидба треба да започне во втората половина на април, а подготовките се во тек. Се очекува сеидба на околу 3500 хектари.